Председателскиот кандидат Стево Пендаровски е безбеден, тврди премиерот Зоран Заев. Според него тој не бил следен од странски служби, туку фотографиран од одредени лица. Заев посочи дека председателските кандидати немаат за што да стравуваат, а граѓаните да се чувствуваат безбедни. Секако дека е безбеден, сега утврдивме дека се работи за сликање, за докажување каква кола всушност има и каква возел. Значи не се тајни служба. Апсолутно. Така да верувам дека сите граѓани во Република Северна Македонија треба да се чувствуваат безбедни. Пендаровски пак потврди дека поднел кривична пријава и дека очекува целосно расветлување на случајот со неговото следење. Изрази надеж дека институциите ќе преземат соодветни мерки. Ако ме прашувате понатаму што јас знам повеќе, за тоа не знам. Меѓутоа биве упатена една изјава која по повод пратеничките прашања во на крајот на јануари даде министерот за внатрешни работи Спасовски, кој зборуваше за следење на јавни личности, па дури на велико достојници на МПЦ од некои параструктури. Така што можеби тука лежи одговорот, меѓутоа јас тоа не го знам бидејќи. Остануваате на ставот дека сепак сте следени? Мојот печаток е да. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски пак појасни дека од МВР работат на случајот, а наскоро ќе излезат и со подетални информации. Вчера попладне стигна пријавата дека има неовластено две снимки кои што биле објавени на Твитер. Одделот за економски и компјутерски криминал превзема активности и ќе видиме чиј е тој Твитер налог, па после тоа да продолжиме со трага. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и денеска побара од Министерството за внатрешни работи да ги открие странските служби кои го следеле Пендаровски. Ова е само уште едно од серијата несериозни однесувања на власта, со кои во прашање се доведува чувството за безбедност во државата. Информацијата дека е следен од странски служби ја објави самиот Пендаровски во интервју за дел од медиумите. Во таа прилика тој кажа дека тој е следен од тајна разузнавачка служба, блиска до опозицијската партија.